е професор доктор Милка Здравковска, епидемиолог, професор на факултетот за медицински науки. Професорке, добро дојдовте. Добро ве најдов и поздравувам до сите ваши слушатели. Јас знам дека имам многу голем интерес на за оваа тема, меѓутоа не очекував дека волку народ ќе имаме денеска тука. Беше предвидено да имаме емисија на радио која што ќе ја слуша по широкиот аудиториум. Ќе зборуваме за вакцините, митови и вистини. Најпрво би сакал да слушнам вашиот став за вакцините. Да ги вакцинираме ли децата? Обавезно да ги вакцинираме децата. Значи, јас и на медиумите сега, кога дават изјава, кажав, а и сега повторно ќе кажам. Ако е нешто направено во медицината, а има многу голем значај и важност, тоа се вакцинациите. Значи, вакцинациите се една од најголемите придобивки на медицината. Заразните заболувања се ставени, некои се ерадицирани, а одреден број се ставени сосема под контрола. За разлика од минатото, кога немаше вакцини или кога немало, да кажам, бидејќи јас сум во таа група на вакцинирани што редовно примала вакцини, тие што ги имало секако, тогаш сега се вакцините во многу поголем број. Значи, вакцинациите, ќе кажам, кај нас се, така народски кажано, под капата на државата. Значи, пуштаат вакцини во епидемиолошки индикации и вакцини по обавезно календар. Тоа се вакцините кои децата обавезно мора да ги примат на одредена поздрав. Значи, сека вакцина, различно од вакцините, има свои вакцинации и ревакцинации. Во повеќе дози вакцинации, односно ревакцинации. Тие што се по обавезен календар, значи децата што мора да ги примат, се набавуваат преку Министерството за здравство. Во Министерството за здравство постои комитет за имунизација, по кој сум член повеќе години. Тој комитет за имунизација е составен од стручњаци од повеќе области, значи тоа е мултидисциплинарен тим, кај што се избрани луѓе кои одлучуваат кога, која вакцина, дали да се даде и како ќе се даде. Се дава онака по препораки од производителот, меѓутоа и за набавките на вакцините, и за опфатот на децата се води сметка. Токму тоа го зборувавме, дали ние можеме да му веруваме целосно на системот во Македонија генерално. Зборувавме пред малку и со уште една професорка која што е дел од фармацевската комора или комората на фармацевти, која што ми рече дека се запазува тој ладен ланец и дека тоа е клучниот проблем можеби кој што се дебатира на научно ниво. Така, тоа запазување на ладен ланец е познато уште многу одамна. Што беше, се поведе за жал една антивакцинална кампања, некаде пред година и полве, што за која потрошивме многу време и енергија, многу едуциравме. Едноставно мислам дека имам чувство дека се правдавме пред нашата популација за тоа што спроведуваме нешто што се спроведува секаде во света. Се појавија некои сумнежи дека не се набавуваат добри вакцини, напоти. Вакцинацијата кај нас се од најдобрите вакцини, како се бираат вакцините. Значи, вакцините се бираат на тој начин што тука не важи поставката на ефтин тендер. Значи, прво треба да биде препорачена и признаена од Светска здравствена организација, да биде употребувана во европските земји и да биде употребувана абсолютно во земјата производител. Значи, да ви гарантирам дека сите наши вакцини се француски, пастерови вакцини, и белгиски, сите за мерки за што сме уклучени во медицината, знаеме дека пастеровите вакцини и GlaxoSmithKline, белгиските вакцини се дефинитивно најдобри. Од август минатата година ги имаме и поливалентните вакцини, значи оние вакцини што кај народот се познати како прочистени вакцини. Тоа не значи дека предходните вакцини биле лоши, апсолутно беа добри и проверени. Се запазува ладниот ланец, тоа е правило во кога се зборува за вакцинации. Ладен ланец се запазува од местото на производство на вакцината до местото до влезот во нашата држава и од влезот во државата
до дистрибуцијата на сите центри каде што се врши вакцинација. Ние имаме пунктови за вакцинација во цела Македонија, но имаме и места каде што нема пунктови и таму се оди со екипи и се прави вакцинирање на децата. Имаме ли некакви докази дека вакцината предизвикува аутизам или било какви други потешки заболувања? Знаеме дека има нели негативни ефекти, не постои нешто без негативни ефекти. Меѓутоа, дали имаме докази научни за предизвикување на аутизам? Имаше еден труд кој што актуализира оваа тема во Lancet списанието, ми се чини, 98 година, и предпоставувам се почна од таму. Па вака, јас ги признавам само оние нуспојави, да речам, локални ефекти што може да се појават на местото на апликацијата на вакцината, од тип на лесна болка и црвенило и појава на субфебрилност. Тоа е појава на некоја може, но не мора да се јави, појава на температуричка 37.2°, тоа обично трае 1-2 дена и завршува се секако вие месувате или агент одреден што треба да предизвика антитела, односно одбрана на... Треба да реагира организмот. Пријавување на некои по-големи компликации, да речам, се многу ретки, и тоа нешто ми е секој еден матичен лекар и секој еден, значи на примарно и на секундарно ниво, ако дојде родител да пријави такво нешто, треба да се таа пријава прифати и да се пријави. Значи ние ги колектираме сите тие пријави и тоа се многу малку број на случај, дори кога во видот на КПВ вакцината, значи вакцинацијата против хуманниот папилома вирус, мислам дека имаше 2-3 пријавувања буквално од страф. Да. Значи тоа се, па ми се врти, па се повраќа и така натаму, но тоа тоа не е ништо сериозно. Има деца што посензибилно го прифаќаат вакцинирањето, значи повторно реагираат, но вакцинациите ни са абсолютно добри и ние гарантираме, вика нашата, да би направиле нешто против собствените деца. Токму така претпоставувам дека ниту една институција не прави ништо против собствениот народ. Во однос на оние работи кои што ги имаат како дилема за металите кои што ги има во вакцините, претпоставувам дека тука се фаќаат затоа што олово звучи страшно, алуминиум звучи страшно. Што е тоа и зошто го има во вакцините? Да има додатни елементи во вакцината и тие се во толку минорна и незначителна концентрација. Еве, имаше кога беше антивакциналната кампања, имало живи во вакцината. Па јас ќе ви кажам со полна одговорност дека многу повеќе жива има во рибата морска, која ние ја консумираме и ја препозачуваме како здрава храна. Значи, вела тој го мини дигестивниот систем рибата. Во однос на ова што ме прашавте дека погоди голем интерес овој научен труд во Lancet, тој беше после тоа повлечен. Зошто беше повлечен? Затоа што се јавија многу реакции. Не може да се тврди нешто врз основа на тоа како тврдење да имаме, врз основа на само една студија. Значи, во принцип, аутизмот или оној спектар на аутистични заболувања представува една многу млада содржина во изучувањето или да речам во епидемиологијата на незаразните заболувања. Свои сознанија дава, има свои сознанија уште 1943 објавувани научно во Америка, меѓутоа за објавува и прави една дескрипција практично во својот труд на тоа дека постојат деца кои имаат проблеми во контактот со околината, вклучително со собствените родители. Оно што видиме дека е дека е почеток на современата епидемиологија на аутизмот. Сето тоа почнува со Лутер некаде 60-тите, средината на 60-тите години во Англија и таму се прават три големи студии. Меѓутоа, тие три студии не можат да одговорат на тоа која е причината за појава на аутизмот. Факт е, јас ќе си го кажам моето мислење, мислам дека и сите по медицинските кругови ме поддржуваат и мислат како мене. Факт е дека аутизмот и цел тој аутистичен спектар
се нотира многу повеќе. Да, се менува и методологијата. Не би рекла дека се менува методологија. Знаете како, во некои таму 60-те години, 70-те, видиме дека во Америка, во Англија и сикаде каде што се следала инциденца и превалинца, значи број на ново заболени, број на букно регистрирање од одредено заболување, се движел некаде 3 до 5 на 10 000. За 20 до 30 години бројката расте на 30 до 50 на 10 000. Зошто е тоа така? И зошто баш толку многу се алудира дека тоа е реакција, односно некаква последица на вакцинацијата? Кога пак ќе кажам, вакцинацијата ги стави под контрола заразните заболувања кои представувале абсолютно многу голема опасност и имала многу голема ставка на умирање од тие заразни заболувања. И сега се е ставено под контрола, но сега се вртиме према аутизмот. Пак ќе кажам, секаде во светот, аутизмот и тој аутистичен спектар на заболување се уште е во фаза на откривање и дефинирање на стапките на инциденција и на превалинца. Значи, уште броиме, уште гледаме. Но, има многу малку развиените земји, има многу малку студии што зборуваат или работат на идеологијата, значи на причината, на клиничката слика, на начините на диагностикирање. Прво се многу малку тие студии, друго тие студии не се... Немаме целосни знање зошто се појава така. Значи различна методологија, мал број, различна методологија, различни примероци на анализирани пациенти. Заправо деца и возрастни, имаме и возрастна популација која е со аутизам. И тука не можеме да направиме споредба, што не значи дека се повеќе и повеќе не се работи во тој смер, зошто се појавува. Јас имам едно објаснување кај нас е 2000 година работена студија за аутизмот во Македонија и ние имаме ставка од 0 тогаш, од 2000 година, од 0,25 на 10.000 жители. Значи, тоа е една исклучително мала ставка, јас мислам дека е нешто многу повеќе, дека е бројот на аутистични деца, но зошто? Имам впечаток и сигурна сум дека 60-тите, 50-тите, 60-тите години, па и после тоа, не се пријавувале овие деца, биле маргинализирани. Веројатно и не ги заведувале како аутистични. Не се регистрирале, не се удало сметка сами. Се удало по некои специјални паралелки, да кажам, или дори биле криени од одредени кругови дека. Дека тоа е, не се таа проблематика. Сега кога се актуализира проблемот на целиот тој нели, аутизам и спектарот на аутистични заболувања, сега ние ги бараме. Значи, не само што тука треба, ова е многу вулнерабилна група и треба посебно да се обрне внимание кон диагностицирање, рано прифаќање, лекување, следење, работа со одредени стручни лица. А така јас мислам дека овој зголемен број, не само кај нас, едно сикаде во светот, се должи токму на тоа што сега се бараат, се регистрираат, се пријавуваат. Сега не само што има здравствени институции кои ги водат, него имаме и многу здруженија на родители, имаме невладини организации кои сакаат да помогнат на ова. Интересно е... Бројката веќе се регистрира. Така. Утре во зборов со професорката Бистра Ангелови, токму со неа го разговарав мистото. Денеска, не само во Македонија, туку на секаде во светот, статистиката вели дека, барем во развиените земји, еден во четири родители не веруваат на вакцините. Треба ли нешто да направиме? Правите ли вие експертската фела доволно за да ги едуцирате родителите? Сметам дека, предпоставам и дека во едукативниот процес имаме некаде фалинг. Комитетот за вакцинации работи многу добро, се прават флаери, имаме ден на вакцинација, така да тогаш има активности из цела земја. Секој ден лекар на примарно и секундарно ниво е должен да врши едукација. Посебно таму, каде што имаме сумнежи од страна на родителите, треба да се обрне големо внимание и да се разговара со нив, да им се предочат одредени акти. Не е абсолютно спорно да се
имаше и караван со едукации на одредени популациони групи, широката маса, викаме. Но може би треба да се работи сега, според мене, со младите родители. Зошто? Јас ќе ви кажам најодговорно дека интернетот прави многу голем проблем. Значи, се она што треба да се прочита, и да апелирам до сите мајки кои се во двојба дали да ги вакцинираат своите деца или не, нека читаат, меѓутоа нека читаат медицина базирана на докази. А тоа нешто ќе го најдат на медицински сајтови, а не на социјални мрежи. Така. И не на Википедија, и не онаму каде што секој еден може во социјалната мрежа да се потпише како лекар или да каже... Јас сум лекар. Морам да ве прашам, затоа што имам многу прашања, многу луѓе кои што сака тоа да го дознаат, зошто кај нас се задолжителни во Германија не? А кај нас се задолжителни затоа што ми сакја објаснам развиката и ќе видите дека развика не. Ние имаме календар на вакцинација задолжителни и календар по епидемиолошки индикации. Што значи тоа? Сите деца на одредена возраст имаме задолжителни вакцини што треба да ги примат, значи по неколку дози, вакцини или вакцинација, и тоа треба да биде абсолютно комплетно извршена и вакцинацијата одредена и ревакцинацијата. Викаме до 95% е добра, но ако одиме со вакцинација со опфат на планираната популација детска на 95%, дека имаме одличен опфат на вакцина и ревакцина. Јас можам да се пофалам дека сме, барем тука можеме стварно да се попалиме, дека сме една од редките земји кои што имаме за сите обавезни вакцини опфат над 95%, а за ревакцинациите 98% никаде и 100% опфат. Е сега, она што да го објаснам и тоа што значи по епидемиолошки индикации. Значи, ние сега имаме Б хепатит обедено за децата уште во породилиште во 3 дози, не ми првата, одмато бесежното во породилиште, а примат. Но епидемиолошки индикации, по епидемиолошки индикации може Б хепатит да биде вакциниран секој оно што влегува во ризична група. А тука се сите здравствени работници, посебно оние што доаѓаат во контакт со крв, крвни деривати, секрети и екскрети, од луѓе што се, например, заболени од Б хепатит. За С хепатитот немаме вакцина, но тука одиме со ние обшти мерки на заштита. А можат да се вакцинира, значи не се само лекарите, хирурзите и сите оние што имаат допир. Тука се и лаборантите, тука се и медицинските сестри. Значи, генерално би ги ставила сите здравствени работници, но и студентите кои одат на пракса, јас сугерирам да тие не подлежава тогаш кога на оваа возраст се кога не примена обавезна вакцина, апелирам да примате. Друго, Б хепатит, секој еден што оди на хемодијализа, лекарот што го патува на хемодијализа е должен да го замоли, да му објасни, на некој начин да го натера да ја прими таа по епидемиолошки индикации вакцина. По епидемиолошки има многу, има и за грипа, кога ја препорачуваме секоја година, секоја година е нова вакцина, значи ја даваме старата. Да, се менува грипа. Е, сега, видите, во Германија. Во Германија не е задолжителна, кај нас е задолжителна. И па вака сега, ние викаме кај нас е задолжителна, а во Германија викаат родителот не мора да го вакцинира детето, ако не ќе. Но, родителот не може да го даде детето во јасли, не може да го запише во градинка, не може да го запише на училиште, не може да дојде на факултет, ако нема комплетно вакцинална статус на неговото дете. Јас не сум дека... На еден или друг начин задолжително. Да, значи, за сето тоа да функционира, родителот во Германија мора да покаже вакцинална книжка дека детето ми е комплетно вакцинирано за да биде примено во тие колективи. Што значи? Значи, они со закон тоа го регулираат, не мора ако мислите родителот, но од друга страна, за родителот да живее, да се вклопи практично во системот, мора да си го вакцинира. Уште едно интересно прашање кое што претпоставам дека луѓето кои што не го разбираат имунолошкиот систем на организмот имаат ново прашање, знам дека тоа е еден од најсложените системи. Зошто за сите останати вируси или барем за најголем дел од вирусите мораме да ги вакцинираме децата додека се мали, а за грипот може да функционира и за возраст? Сега иде, вака ќе ви кажам, значи она што го вршиме ние вакцинација по
по календар ти е обавезни вакцини, ти ја даваат долготрајна заштита, односно ти ја даваат, значи децата ни се долги години заштитени и се покриени, односно имаат антитела, имаат имун одговор. Иако не е доживотно така. Имаат, па некои се со многу долга, со многу долга заштита. А доживотно имаме по прележување на болест. Така да сите што ќе прележат крупна сипаница или викаме варицела, доживотно има имунитет од неј од второ имуни се веќе на заразување. Меѓутоа некои болести не може да се прележат. Многу е ризично да ги прележуваме сите болести. Има заболувања каде што вакцинацијата пак може и да се прележи од многа, викаме со атипична форма, со болесна форма. Така да вакцинацијата апсолутно штити. Значи, или детето не заболува, или може од многа да не примитиме дека се појавило, ако дојде до инфекција на кога се уште не е комплетно вакцинирано и ревакцинирано од одредени заболувања. Во однос на грипот. Да. Грипот или... Како трајно стана вакцината? Значи, за правење на вакцинацијата на грипот се користи многу интересно свойство на инфлуенцата, односно на вирусот на инфлуенца или вирусот што го предизвикува грипот. Тој има циклични мутации, што значи, а секоја година, бидејќи циклично се менуваат тие комбинации, таков е вирусот, и рекомбинации на вирусот, тој вирусот може да биде од тип А, од тип Б, меѓутоа има многу подтипови. И сега, циклично се појавува некоја форма на 3 години, некоја на 5, некоја на 20 години. Карикирам, значи, секој тип различити комбинаторики на одреден период циклично се појавуваат. Токму тоа свойство на цикличност се искористува за да се прави секоја година нова вакцина. Со зоо ги следи каде се појавува? Следи, се знае точно цикличноста што се очекува. Значи, ние точно знаеме наредната година кој вирус ќе се појави и веќе се прави вакцината. Значи, вакцината би требало да биде секогаш, а тоа е еден долготраен процес, викаме се пасажира, се прави околу 6 месеци за да биде добро направена вакцината и навреме дистрибуирана некада во септември веќе да треба да почне вакцинацијата и секогаш е со нов тип. Значи, овој тип што го користевме на вакцини против грип оваа година нема да се искористи за до година, бидејќи очекуваме навет на друга варијанта, на друг подтип на инфлуенца. Имам уште едно прашање со оглед на тоа дека немаме многу време, имаме уште многу професори кои што ќе мора да ги слушнеме во програмата на радиото. Јас имам уште една морална дилема, нели? Има некои смеат да се вакцинираат, некои не смеат или некои сакаат да имаат право на избор на вакцина. Јас ќе ставам еден хипотетички пример, доколку вакцинирана жена и вакциниран и невакцинирана жена и вакциниран маж стапат во брак, детето кое што ќе го зачнат и дали има ризик да заболе од некој заболување токму затоа што мајката е невакцинирана и покрај тоа што парот ќе одлучи да го вакцинира своето дете, да речем. Ако би ја разбравте аналогијата. Апсолутно не делува тоа дали едниот родител вакциниран или не, на тоа детето дали ќе детето мора да биде вакцинирано. Дали во утробата и... може да заболе од вирус само заради тоа што мајката е невакцинирана? Не, мајката заболе детето. Практично, ако мајката не е вакцинирана против рубеола, рубеола или црвенка, што ќе познато, таа во првите 3 месеца, викаме, е многу опасно ако мајката не е вакцинирана, а дојде во контакт со вирусот на црвенката или на рубеола. Значи, опасността за плодот постои? Опасността постои во првите 3 месеца, дава тератогени действа, слага до спонтани абортуси, дава и тератогени действа. Значи, затоа ние за рубеола ги вакцинираме само девојчињата во почетокот и машките девојчињата, а потоа девојчињата да ги заштитиме во овој репродуктивен период да бидат заштитени од можна инфекција. А тоа се, така ги викаме оситни грозници, морбили или мали сипаници, паричела или крупна сипаница, а рубеола или таа червенка што ја викаме, заушките или мусот, тоа се
се многу, имаат многу висок индекс на контагиозност. Значи, индексот на контагиозност гајни води од 90 до 95. Што значи тоа? Ако во еден затворен простор од 100 деца, едно дете ја има инфекцијата, 90-95 ја прифатат инфекцијата доколку не са заштитени. Според моето скромно знание, уште последно прашање, според моето скромно знание, главен причинител за рак на матката е ХПВ. Најдено е вакцина против ХПВ, практично најден е лек за ракот. Зошто не е задолжителна? Задолжителна е. Задолжителна е? От 2011-та, сега ќе ви мој пропуст. За тоа, објаснување, за жал, секаде во светот и кај нас, карциномот за, кога зборуваме за женската популација, на прво место појава е карциномот на дојка, а одма после тоа е карциномот на гениталиите кај жената. Ние многу работиме, нашите гинеколози многу работат на тоа, дури и Министерството за здравство има со години наназад еден проект дека секоја една жена има бесплатен преглед еднаш во годината на било која возраст, нели, да појде еднаш во годината да се направи тој скрининг, викаме, тој контролен преглед, а тоа е колпоскопијата и земање на Папа Николау тестот. За жал, сегде во светот и кај нас ова се две превентабилни, значи имаме скрининг методи, имаме мамографија за ракот на дојката и имаме колпоскопија и Папа Николау тест што се прави кај жените во однос на, нели, на гениталиите. Но уште ни се овие водечки причини за смрт. Значи, здравствената култура мора да ја подигаме. Така. Мора да се, и јас би додала само уште ова, ние ја воведовме таа вакцина. Ја воведовме откако комитетот донеса одлука да се воведе на кај девојчиња на 12 годишна возраст. Одзивот беше првата година многу мал, но сега веќе одзивот е се поголем и поголем. Зошто? Затоа што едноставно секогаш што кога се баш тогаш беше таа антивакцинална кампања почната. А друго да, меѓутоа јас тука би рекла дека тука има и некои мали верски заедници кои не даваат да се вакцинираат децата и демекеве вакцинава се дава за децата да го да ја го добијат тоа заболување. Абсурд е такво нешто да се помисли и би кажала дека не само децата што се на 12, зошто на 12 години, ние имаме, следевме многу предклинички и клинички студии кои се објавени и докажани и велат дека заштитата е голема. Пред да се воведе оваа вакцинација, кај нас се направи еден скрининг на територија на Македонија со помош на експерти кои беа дојдени од Светска здравствена организација и се установи една голема стапка на присутност на ХПВ кај младата популација, што е страшно загрижувачки. Е сега, откако се воведе вакцинацијата, откако се воведе вакцинацијата, ние сега ќе чекаме. Што значи тоа вакцинацијата? Велиме дека представува еден неконтролиран експеримент. Тоа не значи дека вакцината не е сигурна или не треба да се даде или треба или да имаме сомнеш околу тоа. Напротив, ние она што е викаме неконтролиран експеримент, ја даваме вакцината, но резултатите ќе ги видиме после 10-15 години. И сега таква трансверзална студија на ниво на Македонија што се направи пред да биде вклучена, односно воведена вакцинацијата, ќе се направи после 10-15 години, бидејќи тие деца од 12 и 13 так години веќе ќе бидат на возраст, нели, од 23-24-25 и веќе ќе можеме да видиме колкав е процентот на ХПВ инфекција и кајни. И ние очекуваме практично да имаме пат кај таа возрастна група, односно на тој начин сигурна сум дека ќе можеме аудиториумот да го убедиме дека вакцинацијата не е штетна и апсолутно е корисна. Иначе, морам да кажам, имаше прашања и од студентите кога држам настава, дали може јас да се вакцинирам. Секој може да се вакцинира со ХПВ вакцината, но предходно... Откако е заразен? Не. Еве, токму тоа сакам да го објаснам. Значи, како е заразен, не. Има околу 130 типа, над 130 типа на ХПВ, хумани папилома вируси, не се сите канцерогени, значи канцерогени се 30-тина, кај нас е воведена вакцина против тие 4 типа, што 2 типа повеќе се јавуваат, 2 поредко, но ние за сите, значи комбинирана 4 типа вакцина е
воведен. Значи, може да се вакцинира секој еден, што предходно ќе појде на гинеколог, ќе се утврди дека нема присуство на лезии при колпоскопија, при прегледот, а на папа Николау тестот нема идентификација на ХПВ инфекција. И апсолутно може да се прими вакцината. Значи, не ограничуваме на возраст. Да, ви благодарам. Мене вакцината лично има спасено два пати од тетанус, не вакцинира. Има некои прашања од колегата. Повели? Само за третманот на пациентите. Така, вие ми кажувате една бројка на деца кои, чии родители веројатно изјавиле дека не сакаат да се вакцинираат. Од друга страна, ние имаме званични податоци дека опфатот со сите вакцини кај нас, со исклучок на опфатот за ХПВ вакцинацијата, кој што е под задоволителното ниво, од 40 до 60% се движи, со сите други обавезни вакцини опфатот ни е над 95%. Значи, децата ни се апсолутно заштитени. Е сега, можноста, што би било, што ќе биде, како ви кажа, што би било, кога ќе биде. Ние имавме една неубава работа, се сеќавате, пред неколку години имавме, чинам тоа беше никаде пред некои 5-6 години, имавме епидемиско јавување на заушки. Беше правена анализа колку од децата, прво беше одено кон тоа дека се јавија некаде кон крајот на април, па демекеве, ајде, во колективите, нели тоа, ви кажав, контагиозността е многу голема, ама уште малце па ќе се распуштат децата, меѓутоа тие се распуштија, па отидоа секој секаде, па се најдоа, па се рашири болеста, место од еден регион се рашири на цела Македонија. Значи, имаме миграции во последно време, многу луѓе доаѓаат од странство кај нас и наши луѓе исто мигрираат, не само во земјава, него и надвор, и вон од земјава. Така да може да се створат джепови, така наречени, на невакцинирани или некомплетно вакцинирани. И тие ни представуваат апсолутна опасност. Зошто, бидејќи може да се јави болеста кај нив и да представуваат изворна зараза од каде ќе се пренесе болеста на оние што се уште не се комплетно вакцинирани, а постои кај нив, нели, одреден процент на можност на добивање на болеста. Кост бенефит анализа кај нас, според мене, колку ја знам, не е правена, а меѓутоа добро би било да се направи, но еве, не мора да биде бројка во прашање, може сами сега да направиме вака една, не во бројки кост бенефит анализа, него една чиста дескрипција. Че тогаш кога ни се јави болеста на заушки, прво се дигне една голема паника. А потоа, место да се вакцинира само тој одреден бројка што се јави епидемичното појавување на заушки, се рашири потоа, место само тука да се локализира, дозволивме да се, нели, под притисок на јавноста да нема вакцинирање, се рашири низ цела Македонија, после се вакцинираше и ревакцинираше се до 19, а во втората фаза се до 26 години. Колку тоа кошта? Вакцините се многу скапи. Имаше еден притисок да вакцинациите ги земат приватните лекари, односно матичните лекари и приватните здравствени организации, меѓутоа тука не попуштивме. Зошто? Бидејќи вакцинациите се многу скапи и треба да останат, за да бидеме сигурни во квалитетот на вакцинациите, треба да останат под Министерството за здравство, комитетот да се го води тоа нешто, и да немаме проблем опфатот да биде добар, иначе сите центри каде што имаме центри за вакцинација и каде што имаме екипи кои на терен вршат вакцинација, таму каде што недостапни некои рурални средини, се оди и се вакцинира
ова, со екипи на терен, со секој едно дете родено, знаеме дека мора истото да биде пријавено во рок, значи наталитетот, така го сметаме. За секој едно родено дете се пресметува кога треба да биде викнато за вакцина и е обезбедена вакцина. Откако ќе се вакцинира, вакциналните пунктови праќаат информации до нашите центри за јавно здравје. Порано беа заводи за јавно здравје, сега се центри за јавно здравје, ги има 10 во републикава и тие центри се должни да го пријават бројот на вакцинирани во поранешен Републички завод за здравствена заштита, а сега Институт за јавно здравје. Така да ние имаме комплетни информации дека популацијата ни е добро и солидно вакцинирана. Дали ќе попуштат во своите изјави и дали се вистините тие бројки што велите 50% да не се служат родители, а ваму ние имаме вакцинација опфат од 90%, 95-98%, дури во некои средини за одредени вакцини имаме опфат и 100%. Веројатно само се плашат меѓу тоа ги вакцинираат. Имам уште едно прашање, многу го пробивме терминот, предпоставам ќе одиме уште еден час позади. Па со оглед на фактот што темата е многу интересна и сметам дека и да го пробиеме терминот нема да биде ништо страшно, ќе ја измачиме малку професорката. Ви благодариме на силна која што кажавте, во сега мене ме интересира, значи имам сознание дека се носат вакцини од странство, родители на своја рака, донесуваат вакцини од Грција, од Германија и сметаат дека донесуваат подобри вакцини отколку тие што ги примаат дечињата во Македонија. Дали тие дечиња влегуваат во регистерот кој што вие го имате на вакцинирани и имунизирани дечиња и дали може било кој медицински здравствен работник да се напати да го бризга на детето таква вакцина транспортирана на не знам кој начин, може би во џебот што не е правилен транспорт? Значи, мора да постои ладен ланец за вакцинирање. Јас пак ќе кажам, проблем во последно време прави интернетот и младите родители кои многу се исплашени, многу читаат, меѓутоа не знаат што читаат. Јас се извинувам ако некого повредам или навредам со оваа моја изјава. Меѓутоа, да се зборува дека кај нас вакцините не се добри и ќе одам од странство да ја набавам вакцината, а потоа не знам дали ќе најдам ревакцинација, односно втора вакцина или прва ревакцинација, зависно што земаат и како земаат, прво ризикуваат. Да, тие се должни на својот матичен педијатар да пријават дека детето е вакцинирано. А понатака му прават главоболка на самиот педијатар кој го води детето, дали повторно ќе одат, откаде повторно ќе набават. Така да, многу често се случува да децата потоа бидат прифатени овде од центар, од нашиот систем и да почне се одново. Затоа што и тие, што викаме поливалентни, против 5 заболувања, против 6, што и кај нас се набавени и се пуштени во сите центри од август минатата година, се истите тие вакцини, истите тие производители, апсолутно истиот ланец се запазува секаде. Е сега, кој ќе појде некој на одмор, па шетајки ни столун, ќе видам, се извинувам, може да вулгарна, ќе влезе некаде да купи таква вакцина, треба во фрижидер, но не значи во фрижидер, фрижидерот е широк поем, треба одредена температура на чување. Значи, да, мора во одредени услови да се чува, па вакцинациите се предаваат и кога се носат од земјите производители, кога влегуваат кај нас, екипа ги пречекува, па гледа дали е сето тоа зачувано, ладен ланец, има индикатори на секое пакување, тие индикатори треба да не ја променат бојата, значи не е тоа така едноставно. Онаму каде што генерално се чуваат, има генератори, штом снема струја во моментот се пали, значи тоа е многу осетлива работа. И сега, ако родителот реши да го вакцинира детето, тогаш барем нека го вакцинира таму, ама нека оди за сите ревакцини таму. Значи за секоја втора вакцина, трета или ревакцина. А не одат еднаш, па потоа јас се... Ете, имав можност да карам две млади мајки кои ми се обратија, ги вакцинирале децата и потоа не отишле во закажаниот
термин во Србија да ги вакцинираат, него одат после 7 месеци, тоа е веќе пропуштена работа, исто како да не. А демек се во Србија има подобри вакцини. Апсолутно ништо не направиле со тоа што го пробиле рокот на вакцинирање и требаше да се почне со вакцинација на нивните деца од старт за да бидеме сигурни дека се комплетно вакцинирани и ревакцинирани. Мислам дека имаше уште некои прашање тука микрофонот и таму кај колешката Диана. Јас ќе им се извинам и на слушателите кои што се моментално на фреквенцијата на Универзитетското радио со оглед на тоа дека многу го пробивме терминот. Ќе имаат можност да слушнат и интервју со професор доктор Вело Марковски, професор доктор Бистра Ангеловска, кој што е председател на фармацевската комора. Затоа нека останат на фреквенцијата. Ние продолжуваме со прашања, хој ли? Професор прво би одговорила на првото прашање. Професор Горац Русуклја е мој ценет професор, на времето ми беше асистент и долги години работеше во Вашингтон, во институт, каде што се занимаваше сериозно со истражувања од невронауките. Не постојат, вклучително и трудот што е објавен од професорот е во иста насока. Никако не се довидува во врска појавата на аутизам и аутистичниот спектар со вакцинирањето. Значи, јас пак ќе кажам, има студии, се работи интензивно некаде од 90-тите години навака, бидејќи се регистрира зголемена инциденција и превалинца во сите развиени земји во светот. Неразвиените не се опфатени. Сега се оди кон тоа да во неразвиените земји се види колку е присутен аутизмот, а иве да речам таму нема вакцинална покриеност. Може би тука е по мене и така методолошки добро да се види никаде ке што не се вакцинира. Меѓутоа тие нема недобро мерење на аутистичните деца. Треба некој да се нафати, знаете, секогаш кога се планира еден таков голем, една таква голема студија, планирано истражување, секогаш удиме дека тоа кошта, па треба да се испланира, главен истражувач, помошник, па логистика, па финансиска конструкција, па некоја временска рамка, но добро би било да се направат истражувања во неразвијаниот свет, каде што немаме комплетни вакцинации или никакви вакцинации, да видиме колкава инциденцата и превалинцата на аутизмот таму, а да споредиме овде каде што комплетно сме вакцинирани, колкава инциденца и превалинца. Тука, може би тука, ќе го најдеме така одговорот на тоа нешто. Уште едно прашање имам и завршам. Јас само уште должам уште еден одговор на колишката. Да, за туберкулоза. Зошто уште продолжуваме да вакцинираме? Затоа што англосаксонската литература вели заразните заболувања ги ставивме под контрола, сега ни имаме епидемија на хронични незаразни од типот на малигни, несрекни случаи, диабетот, тоа е сега во епидемиски размери. Јас не можам да не ја спомнам и руската школа која вели никогаш и никако не смееме да ги заборавиме заразните заболувања. Зошто? Едни ставаме под контрола, други се појавуваат. Ако порано имало големи стапки на смртност, еве токму од малите сипаници, од дифтерија, од пертусис, од магаришка кашлица позната меѓу народот, од туберкулоза, од маларија, и кај нас е од 65-та и маларијата ерадицирана. Сега имаме појава на нови заболувања, сега имаме пораст на Б хепатитот, сега имаме пораст на С, на хивсидата. Значи, е сега, зошто овие што се ерадицирани, продолжуваме? Затоа што треба да одржиме чисто поле, односно да сме спремни... Тоа не значи дека вирусот го нема, само ние не го фаќаме. Да сме спремни да не ни се јави нешто и да не ни се повтори. Сега е време кога многу се патува, имаме многу голема размена на стока и луѓе.
за азијскиот грип 1958 година да дојде од Азија тука требало 3 години, сега треба 5-6 саата да прилета некој, нели, авионски со оние системи што се клими, еден да е со некаква инфекција, таа клима ќе ја веќе од него еден извор на зараза, може да ја принесе на секој еден, така да ние имаме наши служби и на гранични премини кога има аларми, опасност од нешто, имаме и на аеродромите, така да се е уште само едно прашање, имаме наистина, немаме повеќе време. Повели? Благодарам. Така, професор, ке свеќе сме во денешно време, поточно во Македонија, колко е девалвирано вербото во система. Секако и разборавните теории на заговор кои што постојат, нели, во светот, пренесени преку социјалните, нели, медиуми. И сакала да ве прашам дали Македонија на некој начин се заштитува од сето тоа, преку проверка на веќе доста, нели, како што кажавте, добрите вакцини. Дали постои системна проверка со земање на примероци и со испитување? Дали ние проверуваме вакцини? Која тоа е таа институција која што го ја врши таа проверка? Значи, кај нас се земаат вакцини, да речем најдобри. Оние што се по препорака на Светска здравствена организација, оние што се употребуваат во сите високоразвиени земји и европски и светски, оние вакцини кои се користат во земјата на производител, значи ако ние земаме вакцина Хилебер од Илиеве за КПВ, земаме од Гласо Смитклайн, ние гледаме дали истата вакцина се користи и во Белгија. Или она што е сега ова петовалентната и шестовалентната што ги имаме земено сега и се сегаде веќе така наречените прочистени. Прочистени во смисъл порано беа интрацелуларни, сега се екстрацелуларни, да, прочистени се, помалку ни се ефекти даваат. Меѓутоа, ние немаме тука лаборатории кои би ги проверили, ги добиваме како готови. Но тоа не значи дека нито една држава нема такви лаборатории, не? Знаете како, сите проверки одат кај производителот. Постои нешто што се вика GMP, односно се гледа GMP стандарди, ISO стандарди, GMP стандарди на производство, на активна субстанца, на дубатни субстанци, на производство, И тука се многу ригорозни и е контроли. Доколку и секогаш кога некој производ влегува, односно без разлика дали станува збор за вакцина или за одреден лек, поминува на Комисија за лекови, порано беше било за лекови, а сега е Агенција за лекови Малмет, и таму исто има голема група на членови, на сите тели, исто мултидисциплинар, и се разгледува внесок на секоја една вакцина и секој еден лек. И сега да се гледа, GMP-то да не е постарот 3 години, значи проверка да има во производството во активни субстанции, во она што велиме можни плюс појави, значи да биде проверката од одредени институции во државата, каде што се произведува лекот, односно во случај вакцината, и само од институции кои се кои имаат сертификат дека можат да го прават тоа нешто. Значи ние не можеме да направиме проверка на нешто, ние го прифаќаме тоа дека проверката на светските акредитети рекле дека тоа и тоа е добро, и тоа и тоа е проверено од активна до додатна субстанца. Значи овде га можеме само да провериме дали е добро следен ланецот, какви се ефектите во светот, какви се ефектите од предклинички и од клинички студии, а тука се апсолутно ништо не влегува пред да имаме химиско-биолошки анализи. Значи, имаме ние институции каде што се прават на Институт за јавно здравство и на Институт за токсикологија и фармакологија на Медицински факултет и на Факултетот за фармација. Имаме лаборатории каде што се прават одредени химиско, биолошки и токсикологски анализи. Се прават одредени предклинички и клинички испитувања. Но ако има потреба, ако нема потреба,
Така, ви благодарам на вас, професорке. Присутните тука ќе имаат можност да постават прашања и после тоа. За слушателите ве поканувам да останете. И професорке, благодарам на вас. Благодарам и на вас и уште еднаш поздрав на сите слушатели и сите здравствени работници. Нека ни е честит ден. Така, денеска денот на здравето. Благодарам.